Среќа, фантазија и имагинација се само дел од насловите на уметничките дела делумно нацртани од децата штитеници на Дневниот центар за деца со посебни потреби и Центарот за аутизам во Штип. Нина, Жан, Александар, Стојанче и уште дваесетина тинејџери вчера успеа да покажат, но и да докажат дека и покрај нивниот физички и умствен хендикеп можат да создаваат и креираат. Со едноставни потези на четката, децата создадоа вистински уметнички дела, а потоа уметникот Стевче Митев, со кој работеа, со контури ги доработуваше нивните слики. Без неа ми е живото ускратен, ако не е она дома. Со неа ми живото продолжува. Како сте задоволни од она што го нацртала, го видов? Немам зборови. Немам зборови за тоа. Ка ме направи горда мајка, што може и неговите чувства и емоции и тие да ги прекажат преку слика, пошто народот сѐ уште, за жал, е глув во нашата држава, но мислам дека ако има повеќе овакви манифестации, дека нашите деца ќе се доближат повеќе до народот и меѓу народот. Целта на проектот е да се покаже оти и децата со посебни потреби од двата центри во Штип можат да ги покажат своите емоции, а нивните слики да бидат видени и вреднувани.